Во локалната библиотека Гоце Делчев денеска се одржа трибина посветена на македонскиот просветител Андреа Петковиќ. Истата се реализира по повод 180 годишнината од раѓањето и 120 годишнината од смртта на овој дипломат, публицист и преведувач роден во Велешко Башино село. Како службеник на Министерството за надворешни работи на Царска Русија бил генерален конзул во Ријека и првиот преведувач од руски на македонски јазик, и тоа на велешки диалект. Тој бил човек кој комуницирал, да речеме, имал пријателски врски со императорот Франц Јосиф I. Бил пријател и другарувал со црногорскиот владетел и голем поет Петар Петровиќ Негош. И бил носител на највисоките ордени, на највисоките државни признанија, на императорите од Царска Русија, од Австро-Унгарија, на владетелите од Србија и Црнагора. Според Оциновски, македонската јавност до предизвесен период располагаше со многу малку информации за животот, творечката и публицистичка дејност на Андреа Петковиќ. Петковиќ вели тој е македонец кој на најубав начин може да се актуализира низ прашањето за идентитетот и посебноста на македонскиот јазик. Тој укажува на членот во македонскиот јазик, што тој само тој го поседува и се разликува од сите други јазици и посебно од бугарскиот јазик. Значи, членот како посебна идентификација на македонскиот јазик ја покажува и ја одразува традицијата и континуитетот, и би рекол посебноста и извонредноста на еден од најубавите јазици во светот, денешниот македонски литературен јазик. Андреа и неговиот брат Константин Петковиќ Велитоциновски се вторите македонски близнаци на втората половина на книжевниот 19. век, за чии дела Велес и Велешани треба многу почесто да говорат.